За намерно предизвикан пожар се оди во затвор, предупредува полицијата. Од 6 месеци до 5 години затворска казна предвидува членот 288 од Кривичниот законник, кој се однесува на предизвикување обшта опасност. Со оваа казна се соочуваат сите оние кои намерно ќе предизвикаат пожар, но и оние кои ќе палат страништа, а огнот излезе од контрола. Со вакво предупредување излегува денес од СВР Штип по серијата пожари кои горат по целиот регион, а се последица на палење на страништа. Секторот за внатрешни работи Штип апелира до граѓаните од општините на подрачјето на секторот да ги преземат сите превентивни мерки за заштита од пожари на отворен простор, односно да не ги палат стрништата, отпадоците и мегите на нивите, кои не изгаснати, брзо може да се прошират наоколу и со тоа да предизвикаат материјални и други последици од поголеми размери. Палењето оган на отворен простор е забрането, представува прекршок каде казната е парична. Санкциите за пожар, предизвикан од човечки фактор, може да биде и затворска казна.